Амо, изволте. Батка, што сум земал компир, као за тебе, си направиш турли тавичка со бајмички, со врганче, со место, со џабе. Амо, изволте. Е, К15, Пашо! Абе, шо на пазарот, бе? Рикна бизнисот, а? Кој рикнал, бе? Ти си чул за додатни приходи, бе, батка. Тезга, тезга, а? Е, бе, цар си, бре. Кај ти се овие двајца, бе? Двајца, кај се? На снимање. Ја имам слободен ден денес, па да не правам празни ходови. Абе, царе ви се, бе. Браво, бе. Кој ќе дојде Охрид, бе? А ти, бе, шо си зинал? Шо е, рикна, свадби нема, делник, а? Со камерава тука са, ај шетај. Амо, изволте! Батка, повели. Здраво. Од каде ти е јабулката? Вакво нешто не си пробал у животот, овие се ресенски. Ова е камен. Ама гајбата ти е штипска. Да. Видим, одма видиме. А прас колку, пошто ти е? Прас валандовски за пита, џабе, бе, 20 денара, бе. 20 денара цел струк ти давам. Ова друго што е црвено таму? Ова? Ова ти е струмичка френка, бе. Закон за кечап, за мајонез, за све. Каква френка? Каква? Струмичка, најбоље. Кај беше тоа Струмица? Како бе, Струмица, бе, 50 километри од Благоевград. А, од таа страна на Вардар? Од таа. Значи, патлиџан од тие френки, струмичко, ова ти е од Валандовско, ова ти е Штип и Ресен. Компир беровски. Беровски компир за пире, батка, мрак. Се топи уста. Се топи, да. Баш кад џабе го давам 25 денара. Па да, да. Видим, све ти е од ова од исток, ова од источна Македонија, мислим, од оваа страна на Вардар, мислим. Купус од Гостивар, бе. Ево ти купус, бе. То кога бе Македонец со тие србизми купус, зелјке ќе кажеш ти. Мене купус. Бе, на Немац пиво ќе му продаваш ти? Од кај си, бе, ти? Со двојно државјанство сум ја. Од Шалке 04, може. Од кај? Абе, не го тупи, бе. Земи си го купусов, џабе го давам. Тоа е росолница. Има те протера пролив за 3 минути, пуно со цевите, мене те направи џамбе. Како да си земем кога вака ме провоцираш ти? Како да земем кога ич немаш процентуална застапеност? Све од источна Македонија, од таа страна на Вардар си го турил тука робата и сакаш да живееш. Како богати, така богати? Која застапеност, бе? Па ништо нема, види. Ова Кочани, ова Струмица. Граф Тетовски, ево ти графче, види го. За тавче графче, кобасици. Само граф и зелка имаше од Западна Македонија? Шо има везе, бе? Па што, ти си го читал рамковни договор, што вика? Па мора да има тука некој застапен. Чекај, бе, 20% има, ево ти 20%. 20% има. Ти не гледаш телевизија, бе. Ти го виде Али Ахмети што кажа сега? Го рече, минимум 30% треба да биде. Па така се очекува со пописот. Не да чекаш, не да шеташ ти, да знаеш ти. Вака после со жито се, ја ќе видиш сега, на. Кој ќе ти дојде, ја мислим, на. Како вака безобразно, провокатори ни еден. Срамота, Бога. Што име на луѓе, бе? Како што име на луѓе, млад господине, посматрам од преска, не сакам да се мешам, меѓутоа не можев да издржам. Па зашто му правите ваква провокација на овој млад, чесен и невин господин? Па како, млад господине, зар вие не сте информирани што значи рамковниот договор и дека тоа нас сите како граѓани на оваа држава не обврзува да имаме, како што има веза, млад господине? Па вие знаете што треба да работите, само што постанавме фактор на стабилноста на Балканот, почнавме држава да правиме, почнавме држава да водиме, нали ме разбирате, господине? И вие со ваквото однесување правите провокации према невини луѓе, тука ме разбирате. Од вакви дисиденти од областа на пилjarството, млад господине, оваа држава нема авторитет во државата. Ова е шамар за македонската демократија. Пичку материну. Ако купаш, купај, тука не ми држи предавање. Што мислиш, ти се плашам? Изволте. 20% цвеково мастика прас? Лук, лук, лук. Лук имам прва лига, бе, ватка ти даваме на главучка да пробаш, после стално од мене ќе земиш. Да, али од каде е таа исто главучка? И тоа, види бе, све му е од Источна Македонија, види. Ова е ресенско јабуко. Штипска гајбата му. Ова од Валандово му е прас. Видиш? Ова патлиџан што е Струмица кај Пловдив. Ја. Све е тоа. Струмички, нормално. Само компир Берово, исто, само малце грав што има Тетово, а то не деш, уопшто 100% не е тоа. И Кочани, видиш, ориз. Од Кочани. Ориз, најболјо, имам три врсти, бе. Имам за кокошка, за сутлијаш, за требење, за прва лига оризов. Али од Кочани? Е, па од Кочани, бе, па кај има ориз? Нема у Дебар ориз. Али немаш интегрален, камо ти интегрален ориз од нашиот? Шо е тоа интегрален ориз, бе? Видиш, не, Демократска унија за интеграција, бе. Ти не си зимал интегрален ориз од нашиот, зимаш само од Јанко, од Станко ориз. Да, бе, стварно, треба да земам. Па треба да земам. Ќе имаш и интегрален ориз ќе имаш, и беровски компир интегрален ќе имаш, и патлиџан ќе имаш, струмички, и пипер ќе имаш, и љутви, и благи интегрален. А не така, богати, ајде. Шо рачуни? Видиш, така се прави, не ти држава ќе правиме. Е, види го ти. Со извинение. Шо го си снимавме скеч, бе? Шо ми требаше, бе, те знам. Пешта. Невоспитана работа. Тошо си ти? Каков Тошо, бе? А каде живи Тошо? Каков Тошо, бе, ајде бега од тука. Шо е ова просјачите тука по станевите, по куќите? Кажи ми што си невоспитание и ти, Бога. Ој, таму, ајде, молим те. Работи нешто, бе. По куќите, по станевите, само може и крајте. Тошо! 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 Сега ќе го видиш ти и Тошо, и мачорот на Тошо. Ти мене у петок, да, за меток два пати ме скриеш од креветот. Тргам, бе! Само ќе се вратиш уште еднаш. Тошо си ти? Кој прашува? Горан. Кој Горан, бе? Брат му на Зоран. Кој Зоран, бе? Па ја, бе, видиш, за... Батка, грешка си. Чекај, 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 ти си трговец? Каков? Трговец поединец. Ти тргуваш со белоробја, така? Со црнкињи. Не ме дупи, црнкињи, белкињи, тоа се за мене луѓе, се луѓе. Што си таков националиста? Сите сме ние исти луѓе. Што е? Нема сега женски, ми рекова да донесувам органи. Какви органи, бе? Горе ништо не ти кажувал тебе? А, бе. Знаеш како ми прави вака? Ќе ме бутне све у ризици, инквизиција, тука шверцувам органи, ти ништо не ти кажувал тебе. Какви органи, бе? Шо збориш ти? Органи, бе? Унутрашни? Од унутрашни? Како какви? Тоа било сега и идело вака, бара идело на рука и све, мислим. Ај, кажи лозинка. Лозинка. Па што не кажеш, бе, брат, бе? Какви органи, бе? Горан ништо не ми кажал мене. За тоа ќе му, мамето него чишене. Него, знаеш што? Ја тука све, сум ги носел све милици, патроли му сум променувал, да ти ги дадеме органите, па ти чуј се со него, прави му што сакаш. Што им правам ја на органи? Како? Ма ти, какви органи? Што сакаш да му правиш? Чуј се со него, ајде, бе, ајде, како, да ти ги дадеме, кај да ги чувам, бе, кај да ги давам, бе? Ма што да му правиш? Ме стават мене таму у врели улја, таму све. Знаеш колку овој бизнис тежок, бе? Друго беше со бели роби, најдеш дома таму. Тоа и јас. Добро, кај ги наоѓаш, бе? Кај ги наоѓаш, де? У Западна Македонија, ма. Тешко иде, бе, тешко. Па има мешани органи, па треба да го одбереш. Абе, батка, не е едноставно оваа работа, бе, со органи. Јас сум чул тоа, органите треба да одговараат, треба. Не е тоа така. Ќе одговара, бе, ќе одговара, а ако треба и песма има да пее, бе. Ќе одговара, бе. Само треба да знаеш да го питаш, бе. Ќе одговараш ли, бе? Ќе одговара, бе, ајде. Бегај те затвори, бегај, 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 ајде. Не ќе одговара. Како ќе правам јас пире, компири немам ја.